После спроведената анонимна анкета, која во најголем дел ги опфати студентите од медицинските факултети, утврдивме дека повеќето од 60% од нив сметаат дека постои корупција, но не се доволно едуцирани за како да ја превенираат истата. Затоа денес овде сме со доктор Сашко Николов, кој ќе ни каже повеќе за тоа како корупцијата ќе влијае врз иднината на здравствениот систем. Како сметате дека може да биде фатална корупцијата на медицинските факултети и како таа ќе се одрази врз иднината на здравствениот систем? Во секој систем, ако имате корупција, е фатална за општеството, фатална за иднината, па ништо помалку не е ослободено таквата врска и медицинскиот факултет и младите лекари. Корупцијата постои или не постои, тоа треба институциите да се потигнат работа, да си го докажат, да го направат, да го исследат. Меѓутоа, она што е лошото и што ме загрижува тоа што имајќи повеќе опции за медицински факултет, Штипскиот, Тетовскиот, Скопскиот, ние веќе имаме многу слаба елиминација и бирање на студентите кои што треба да студираат медицина. Тоа што сега веќе вие немате групирање и бирање најдобрите за да продолжат да студираат медицина, него секој што има желба да запише медицина запишува, што е добро. Секој што родител има желба неговото дете да стане доктор, го запишуваат на медицина, и секој што мисли дека ќе добие подобар општествен статус, го запишува на медицина го дете да дека тоа е причината што корупцијата може да биде причина. Па видите сега, кој ќе дојде студент на медицински факултет, прво и основно он треба да сака медицината. Треба да сака да лекови да биде благородна, тоа е една благородна дејност каде што треба да помагате на луѓето без разлика на се. Без разлика на тоа дали сте вие уморен, дали сте вие среќен, насмеен или слични работи, вие треба да се трудите да им помагате на пациентите кои што доаѓаат. Ако тој студент ја нема таа визија во својата глава дека треба да помага, не постои систем што ќе го направи него да биде добар доктор. Во моје време, јас кога студирав на медицина на Универзитет Кирил и Методи, во мојата генерација се погоди да скоро сите, едно добри 50-60% од студентите се нечии професорски деца. Меѓутоа, истите тие луѓе денеска се одлични доктори. Во пракса се поставени на одлични позиции во државен, приватен сектор и работат одлични делови од самата медицина. Што значи дека тоа што нивните родители биле дел од едукативниот медицински процес, не направило да нивните деца бидат, да не речам, корумпирани или да бидат унакажени со знаење во врска со тоа. Сепак, желбата на студентот е преовладува во однос на она дали еден доктор или еден студент ќе стане добар доктор понатаму. Дали во текот на вашите студии некогаш сте се соочили со корупција? Спомнате дека сте студент на УКИ. Па кај нас не полагавме 85% од сите испити беа усмено. И кога полагате усмено, немате многу опција да сгрешите, заради тоа што полагате уште со неколку студенти околу вас, и овде нивото да се фатат врски некакви или да се корумпира професорот беа минимални, заради тоа што вие полагате пред група луѓе. И ако знаете, знаете, ако не знаете, не знаете. Тоа што како проблем го имавме студентите кои што доаѓавме во така наречено од помалите места од другите градови, беше што ние немавме познавање кој е тој професор, дали ги знае родителите, не ги знае родителите. Генерално имаше на секој испит имавме професори кои што беа многу строги, бара многу знаење. И мојата среќа беше да ги фатам сите тие професори да полагам кај нив. Меѓутоа, па тоа од друга страна направи да бидам повеќе теоретски и практично спремен за да можам да положам. Така да корупцијата, можам да кажам, во моје време, кога студиравме, па дури не ни гледав, мислам дека не ми постоеше корупција. Точно некои студенти добива привилегирани оценки, меѓутоа се сведуваше на тоа дали ќе добиете 9 или 10 или 8. Не стануваше збор дали ќе положите без знаење или нема да положите. Ако не знаете, паѓате 100% нески. Според нашата анкета, многу студентите сметаат дека еве сега во поново време стапката на корупција е зголемена. Што можеме да направиме за да го превенираме ово, односно како можеме да подигнеме свеста кај студентите и кај професорите? Вака сега, јас веќе од 2014 година одработувам вежби за Универзитет Гоце Делчев по кардиологија. Студентите доаѓаат кај нас и ние држиме вежби на студентите да ги едуцираме во однос на кардиологијата. Во овие генерации што помина, имаше студенти кои што на вистина се трудеа и знаеа. Меѓутоа имаше такви студенти кои што воопшто не се трудеа. И за жал таа бројка е доста голема. Јас вината ќе ја барам и кај едукативниот персонал, односно на самиот факултет, меѓутоа и голем дел вината ќе бараме кај студентите.
Преди тоа што не можете вие во 6 месеци 15 диагнози и од тие 15 диагнози после 6 месеци никој да не знае ни една диагноза. Тоа значи дека нашите студенти кои што сакаат да станат доктори, мислат дека тоа е само еден процес од 6 години кој што треба да го пројдат преку институциите и после да ја добијат дипломата. Меѓутоа, понатаму настануваат правите проблеми. Еве денеска бевте сведоци и се пролонгираше интервјуто заради тоа што имавме безброј пациенти дојдени несоодветно патење на кардиологија. Ради тоа што матичниот лекар, лекарот од ургентната медицина не му ниту земал добра анамнеза на пациентот, ниту го ја распршал диагностиката на пациентот, ни под патологијата, го праќа директно на кардиологија. Тоа е знак на прескокнување на фази во едукација додека сте студенти. И затоа јас и го кажувам и на моите студенти, и јас сум го правил како студент, јас кога сум учел, сум се трудел тоа што ќе го учам да го разберам. Ако го разберете, во тој случај вие на испит не можете да паднете. А ако паѓате упорно на испит, значи или е крив професорот, затоа што не ви објаснал некои детали во целата приказна, од целиот предмет, или вие не се трудите да го разберете тоа што го учите. И тогаш имаме судир на проблем, каде што студентот обвинува или професор, или колеги, или слично, и доваѓаме еден систем каде што мора да се пројде во наредна фаза, тоа е да се помине испитот. Тогаш настапуваат родителите, каде што вршат притисок врз асистентите, вршат притисок врз професорите, па стигнуваат и до деканите, се со цел нивното дете да го положи испитот. Значи, ништо не се мора. Се може, ако се сака и ако се труди. Значи, вината не ја префрлам само јас на едукативниот систем. Ако зборуваме во некаква смисла на коруптивност. Притисоците зборуваме што ги добиваат професорите, едукативните наставници во однос на нивната едукација на нивните деца е од страна на родителите, бидејќи голем број родители сакаат своите деца да станат доктори. Прашањето дали тие деца сакаат да бидат доктори, тоа е многу битно прашање. Сметате дека едукативните програми треба да бидат насочени кон родителите? Па видете сега, јас кога студирав науки, имавме ние сосема друг пристап на едукација. Значи, ние слушавме испити од 4-та година, полагавме испити од 3-та година, меѓутоа, испитот беше цел испит. Имате анатомија 3.500 страни и вие полагате анатомија 3.500 страни. Првен полагате остеологија, торакс, абдомен и потоа одете на цел испит. Полагате првен практичен дел и потоа одете на усмен дел, кај што добивате околу 17-18 прашања. Значи, не можете вие да не научите анатомијата, а анатомијата ви е азбуката во медицината. И сега имаме многу голем број студенти кои што до 4-та година, кај мене на кардиологија, они се уште не ја знаат анатомијата. Ради тоа што по новиот систем полагаат по 30 страни, 40 страни, во една недела они имаат 10-15 колоквиума и целото тоа го учат од скрипти, не го учат од книгите. И тоа е еден како ќе кажам, трчање преку медицината за да станете доктори. Меѓутоа има и такви студенти кои што и покрај тоа што ги имаат истите овие услови за полагање на колоквиуми, они си го седнуваат и се учат од книгата целиот материјал. И кога ќе завршат со испитот, тие веќе го знаат. Малце различен системот на едукација кој што, да речем, не дозволува да се посветиш темелно и да направиш едно целовкупно освојување на темата која што ја учиш. Преди тоа што ќе полагате една анатомија на 30-15 пати колку ја полагате сега анатомијата поделена по колоквиуми, треба да имате завршен испит кој што ќе полагате целата анатомија пред професорот и да ги фатите коските, да ги фатите тетивите, лигаментите, да ги покажете како стои. Фибулото со принцип на држање на моли во рак, да знаете дали е лева или десна коска. Така да има многу работи кои што треба да ги научат студентите за време на нивното студирање, затоа се вика студирање, не се вика учење. Учат до 4-та година средна, а потоа на факултет студираат, каде што буквално секој предмет треба да го простудирате, да го соџвакате, деталите да ги разјасните и тоа да ви стои во главата. Кога станете доктори, тогаш ќе ви се отвори целата слика и целото на знање што сте го генерирале додека сте биле студенти, ќе почне да се излегува. Како доктор или па јас како студент на медицина можеме да направиме за да ја покренеме свеста да не се користат еве и родителите и студентите, па дури и професорите со начини и облици на корупција, туку да се виде онака коректно кој навистина заслужува да биде доктор во нашето општество. Од оваа перспектива на Универзитет Гоце Делчев на медицинскиот факултет веќе имаме еден систем на електронско внесување на оценки, каде што студентите преку тестови си го полагаат тестови по шифри, мислам дека полагате, така сум запознат, или по број на индекс и оценките автоматски електронски се внесуваат во системот и веќе нема менување на оценка.
така да коруптивноста се намалува во однос на тој дел да може професорот или асистентот да влие на промена на оценката. Она што како совет према моите колеги и идни колеги што сакаат да станат доктори, им посакувам една убаво да размислат пред да запишат факултет. Јас ќе ви кажам една приказна. Моите родители ме тера да запишам економски или правен, не ми дозволуваа медицина. Јас бев каратист и имав посветов доста време на спортот и моите мислеа дека нема да можам да учам и нема да сакам да учам медицина. И јас одлучив дека сакав медицина. И се доведовме до еден момент да или ќе одам медицина или ќе одам војна академија. Тоа беа моите два избора. Што значи желбата за медицина превладуваше пред се дури расправањето со моите дома дека ја сакам медицината, преовлади и доминираше ја запишам медицина. Така да, мој совет е до идните генерации кои што треба да запишуваат факултет, да паметно одлучат што сакаат. Што сакаат да бидат, каде се гледаат. Бидејќи, ако вие станете доктор заради тоа што вашиот татко бил доктор, или станете доктор заради тоа што сте слушнале дека докторите си имаат многу добра општествена позиција или не знам, имале бели мантили и не работеле ништо, тоа не е причина за да станете доктор. Треба да бидете во вашата душа да се роди желба да помагате, да му направите на некој да се чувствува подобро. Со вашето влијание тој да се чувствува здрав. Тоа е еден основен принцип за да пишете медицински факултет. Нормално, понатаму жртвата која што ја давате према учењето, према одењето на вежби, према полагањето на испити, своето слободно време го жртвувате, времето за своите другари и другарки го жртвувате, времето за фамилијата го жртвувате за да станете доктор. Тоа е основниот постулат за студентите што сакаат да студираат медицина, дека треба да го имат во глава, дека белото и не е така бело, меѓутоа е сјајно, ако го сакате. Ако не го сакате, белото може да стане црно. Така да еден совет до студентите, еден совет до нивните родители, да не ги притискаат луѓето или студентите да запишуваат медицина заради хирови, ќе кажам, или ради нечии други неостварени желби, но треба да ги остават децата, односно студентите, да се одлучат што ќе студираат. Бидејќи медицинскиот факултет, не само медицинскиот, секој факултет, еве јас, например, правен факултет не би можел да студирам. Не би можел, ја би бил најлош студент на правен факултет, меѓутоа медицината е уживо. И ја медицина можам уште 100 пати да се запишам на факултет, 100 пати ќе биде медицина и 100 пати ќе биде интервентна кардиологија. Може би не би бил добар гинеколог или не знам мушен лекар, меѓутоа дефинитивно кардиологијата се сакам и затоа сум одбрал професијата и сум бил соодветно сега како си процени тоа и фелата дали сум успешен или не сум успешен, меѓутоа јас уживам во мојата работа. За да уживате во својата работа, вие треба точно да си го одберете она што сакате да го работите. Дали сметате дека корупцијата по закон е доволно казнена? Па видите, живееме во едно општество кое што за жал ние сме, ќе кажам, млада држава, 91 година па наваму, и ние сме зачнати како држава на некои коруптивни системи. И ние се уште како држава ги немаме искоренето коруптивните во секој сегмент. Значи, вие денеска да дојдете на преглед, треба да се јавите за да дојдете. Имате потреба, психичка потреба, дека треба некој да ве најави кај докторот. Немате подсвест дека вие ќе си дојдете и докторот секој ќе ве превери тоа што вие сте дојдени како пациент. Се уште имаме потреба кој ќе одиме да вадиме лична карта или пасош, да се некој да не најави дека ќе идеме да вадиме лична карта или во продавница да не знаат па да ни дадат подобар лек или не знам свежи продукти и така натаму. Тоа е таа корупција која што владе во нашето општество, да речеме корупција во наводници кажано корупција, тоа е еден систем кој што сме научени дека треба да преку луѓе завршуваме работа. И тоа не е искоренето кај нас. И како таква општество, како таква нација, ние тоа го имплементираме во нашето секојдневие. И сега дали е тоа корупција или не е корупција, или е притисок врз одреден систем, тоа дефинитивно треба во најмала рака да се тргне. Не е казнено тоа што тоа не е нешто лошо ако побарате од некој за да ви заврши работа, дали ќе ви заврши работа останува на другиот. Меѓутоа, апсолутно треба да се донесат постулати на функционирање на општеството, каде што ние треба да ги почитуваме принципите на работа. Значи, ако има пишено дека се работи од толку до толку, треба да го почитуваме времето. Ако ние закажем терминот во 10, да доаѓаме 2 минути, 3 минути пред 10, да не доаѓаме во 10:15. Ако има ред за чекање, да застанеме на опашката на редот, кај што е нашето место, а не да ја поминете целата редица, само да прашам нешто и да завршите работа. Тоа е таа корупција што имаме, ние ќе речеме македонскиот народ како генерика, да
има потреба да се снајде да си заврши работа. И тоа е тој коруптивен систем кој што е дел од нашето функционирање, балканско функционирање, ќе речеме сите балкански народи така функционираат. Гледат на било кој најлесен начин да ја завршат работата и да го прескокнат системот кој што уствари ја држи општествената функција. Дали сметате дека постоењето на корупција, еве конкретно на факултетите за медицински науки, ќе ги избрака на еден начин добрите студенти во странство, бидејќи тоа сега во поново време е тренд студентите по медицина да одат во Германија и ќе остави Македонија со недоволно едуцирани кадри? Јас вака сега од пресказ, прашањата се вртат околу корупција во образовниот систем, корупција во медицинскиот факултет, меѓутоа јас се уште по ниеден закон и во ниедна судска постапка немам слушнато дека некој професор земал мито за да некој студент положи или го условувал некој студент да положи. Доколку има такви, апсолутно најстрого ги осудуваме и ние како лекари и верувам и народот ќе ги осуди и најверојатно судските органи тоа ќе си го спроведат како што треба. Меѓутоа, за да ставиме на етикета за еден образовен систем дека е корумпиран, тоа треба веќе да имаме факти и докази дека е тоа така. Во овој момент, јас искрено не сум слушнал, може би има, може да ми скоригирате, дека некој професор, одредени поединци направиле такви дела. Може би поединец да, меѓутоа системот не е корумпиран. И системот е направен да од нашите студенти на УГД излегуваат до солидни доктори. И сега, каков доктор ќе излезе, пошто системот ќе ти даде шанса да учиш? Како ти ќе учиш и како ќе употребиш таа опција што ви ја дава факултетот и асистентите и професорите, зависи од самиот студент. Колку ќе му фати главата, колку ќе сака да жртвува од слободното време за да биде доктор и дали тоа ќе го свати како што треба да го свати. Така да јас верувам и знам дека доста студенти од универзитет кој се доче се веќе отидени во странство, не заради коруптивниот систем, него заради подобрите услови можеби кои што ги нуди една Германија, една Австрија, една, не знам, Америка или не знам, скандинавските земји, каде што имаат подобри плати, имаат подобри услови за работа, тоа да, меѓутоа, повторно ќе кажам, нашите студенти кои што излегуваат од факултетот се доста солидни таму, што е нешто што треба да го знаеме, да го цениме, да го почитуваме, а апсолутно, доколку има па и поединци и во било каков обид да вршат притисок врз студентот, за да помине преку одреден испит, за да може да земе некаква материјална добивка, тој професор апсолутно тоа треба да се санкционира и тоа најстрого да се санкционира. Зборуваме да се, ако се докаже како што е така, со обркање од факултетот. Докторе, ви благодарам за одвоеното време. Ви благодарам на поканата и за да се надевам од добриот разговор што го имавме денес. Се надевам јас.